Мерките да се укинат, а маските во затворено да станат препорака или право на избор. Ова е ставот на професор доктор Никола Пановски, кој вели дека епидемиолошката состојба особено во последните недели е поволна и дојдено е време за целосно откажување од антиковид мерките. Мислам дека сепак треба препорака да биде за луѓето над 50, особено над 60 години, да избегнуваат собири во затворено со многу луѓе, да носат маски во продавница, во јавен превоз. Барам кога би се укинале, контактите апсолутно не треба да дадат во изолација, а позитивните не треба да дадат во изолација ако немаат симптоми, ако имаат симптоми сами. Значи да им се препорача да седат дома. Што се однесува до сертификатите, веќе се изнесли дека трябваше да биме прва земја, меѓутоа не сме, ќе бидеме последна што ќе ги укине. За тие ковид пасови ќе се смешни и не знам кој паметен се чудат после зашто немало дојрба во Европска унија и не знам што. Па мислам, кој имате вакви мерки кои немаат никаква логика? Според официјалните статистики на Институтот за јавно здравје, во болница лежат се помал број на граѓани, па во моментот има околу 70 пациенти, а се намалува и бројот на смртни случаи. За 7 дена има 17 починати, што е намалување за околу 50% во споредба со минатата недела. Според последниот извештај на ИАЗ, за 7 дена има околу 1600 нови случаи, што е за 5% помалку од предходната седмица. Дали ваквиот тренд ќе влијае за дополнително олабавување на мерките, ќе одлучува Комисијата за заштита од заразни болести на утрешната седница. Во меѓувреме, последните нивни препораки од минатата недела, маските за средношколците да се укинат и да има организирање на училишни екскурзии, се уште не добија амин од главниот кризен штаб и не се стапени на сила. Инаку, пред една недела мерките ги избриша Бугарија, каде задолжителноста на маските е замената со препорака. За ова се одлучи и Црна Гора, каде официјална одлука за укинување на задолжителноста на маските во затворено треба да се донесе неделова.